Денеска во ова видео ќе отворам два легендари стар дропа, така да вие гледајте го видеово до крај да видите што добиев, така да оставете лајк и субскрајб и одиме во видео. И здраво, дечки, значи, како што видовте по наслово, денеска ќе одиме до 10.000 трофеи, ама само да ви покажам што тоа имаме овде за ново, значи, гледате, имаме 900 кредити, кои ќе ги клејмнам овие, ќе добијам Биби, ама што е најјакото за Биби, што имам скиној од, еве, и гриф го вклучувам се. Здраво, Brawl Stars. Гледајте што е најјакото. Оти за скиној за Биби добив, еве. Добив и сега со Биби сакам да играм, така да ќе дојдеме до 10.000 трофеи и гледате дека сум овде до 48 левел. Ми фали уште две, тоа утре кога ќе дојда квестојве, ќе решам квестој и ќе дојдам, ќе отворам два легендари стар дропа, така да тоа ќе биде многу убаво, така да, еве, значи, еве ја Биби и може да ја подгрејдиме малку, така да, еве, на четврти ја грејднав и мислам дека, еве, скино имам, еве, бам, бам. Значи, не знам кој да го земам, мислам дека ова е поубав и сега, еве, ќе играме, значи, со Биби, ќе дојдеме до 10.000 трофеи. И нема да го отварам овој легендари стар дропов, него утре кога ќе дојдам до овој легендари стар дроп, ќе отвараме две легендари стар дропа и се надевам дека нешто ќе ми се падне убаво. Така да, ево, одиме сега една да изиграме рунда без таймлепс и после со таймлепс, така да, да видиме Биби. О, добар ден, добар ден, добар ден. Добар ден, човек, Биби со колку е јака. Гледа. Ако ми скокне Едгар, сега ќе можам да го избегнам, оти ова го имам и мислам дека Биби ќе ја носам на 20 ранг барем. Ќе пробам. Не ми требаше ни суперо, ама ајде. Бега бе таму. О, се тепа вие, здраво, здраво, тепајте се. What the fuck, бабо, глеј го. Дојди Френк, дојди Френк, дојди Френк. Дојди ваму. Аха. Чао. Ова ќе биде лесно, така да, за таймлепс и чоп. Таймлепс крај и еве, дечки, така да дојдовме до 10.000 трофеи. Се не знам зашто вака ми пишува, ама дојдовме до 10.000 трофеи и нема да го колектам легендари стар дропов, оти така да не сакам, оти утре ќе дојдиме, ќе решаваме квестови, така да дојдовме до 10.000 трофеи и сега што дојдовме до 10.000 трофеи, можеме да си играм и на мини акаунто. Обавезно сумнете се на вториот канал, еве овде имате слика. И на вториот канал има две видеа кај што играм на мини акаунто. Еве, ако сакате, сега ќе ви го покажам мини акаунто. Нема ништо специјално, само има 10.000 трофеи. И така да, еве, гледате овде, мини акаунтов. Еве, ќе ми дава гифт. Нема да ми дава. А, ова за 13 сати, па сабајле е тука негде. Така да, тоа е тоа, еве го и овде. Мини акаунтов ништо специјално, ама, така да, конечно дојдовме до 10.000 трофеи и се надевам дека ви се допадна, така да се гледаме утре, кога ќе решаваме квестои и одиме до легендари Стардропов. Еве го и Жаре. И сега е 11 сато и дојдоа квестоите како што видовте, така да мислам дека овие ќе ми се доста, значи 600 и Една ќе изиграме и таймлепс. Оти квестоите многу знае да се тешки, ама ајде. Така да, одиме, леле, човек, со 8-бит колку е споро, еве, демидж можам да дигам овде. Ама ми квести да убивам, човек, ово со убивање некако ми се чини тешко, а? Добро е, се спасив. Леле, спор, братов. Ајо! Еве го Френк. Ху! Што? Кил? И еве, дечки, значи, толку се изнервирав, еве, уште ова да ја победиме, не ни треба повеќе квест, значи, уште ова, значи, треба да седиме само во занава, тоа имам квест. Да не ви покажувам колку се нервирав, значи. О, леле, оти овој легендари Колтов, сега во претходната рунда ми се падна и ете, и сега со него плей агеннавме и да видиме дали можам да го убијам Бас, мислам дека не можам. И не, и ова и плей агенна Гейл. Леле, плиз, да победиме, човек, плиз. Ма човек, овие. Бато, изгубивме овие, оти бато и овие. Се, така да, тоа одовде. Имам улта. Се, сите, тројца. Ме! Тоа, еден. Мејнов ќе го земам. И првиот легендари Стардроп, јас ќе излегувам од соба, ама дефинитивно. Значи, да ја спремам вратава, јас ќе излезам од соба, така да кликам и бегам. Бегам, дечки! И да ви... Идам! Добри! Дечки! То! Овој прв пат да е среќен овој Стардроп, ама имаме уште еден легендари. Чекајте, и јас пак сега ќе излезам од соба, така да да сум спремен. И го кликам овој, така да, чао. О! И да падне нешто убо. Да видам што ми падна. Добро, овој беше полош. Ама битно, Емз скин, така да, Гейл нов бравлер, сине. Нов бравлер уште еден. Така да, еве ќе го апгрејдниме, не знам, јас на. Четворка. И така да, ево уште ова. И го добив новиот бравлер, мислам дека ова ќе беше, ова е многу јако видео. Така да, добив нов бравлер, така да, ова Daily Freebie, да го земиме. И го завршив цел Brawl Pass, така да, плюс. Така да, тоа беше тоа за ова видео. И ние се гледаме во следното видео. Чао!